Во организација на волонтерите од Црвен Крст Кочани денеска се одржа втората ПХВ работилница во основното училиште Раде Кратовче. На работилницата присуствуваа ученици од сите основни училишта од општината, а целта е учениците да се запознаат со вредностите на хуманоста и работата на организациите на Црвен Крст. Тоа е проект кој што во Македонија функционира од 96-та година. Тоа е еден од најстарите и најодржаните проекти кои што воопшто функционираат во државата. Од проста причина што проектот не е увезен ниту од Шведска, ниту од Норвешка, туку е правен од наши луѓе, прилагоден на македонскиот ментален капацитет и со оглед на тој елемент проектот обстојува веќе повеќе од 20 години. Во конкретен случај ние на оваа работилница денес на учениците од 8 и од 1 година, во главно ми од основниот средно образование, ќе им дадеме алатка со која што тие ќе изработуваат проекти кои што ќе имаат одредена хумана димензија. За илустрација, минатава година на државно ниво на територијата на Република Македонија, ученици од возрастна група од 14 до 18 години изготвија повеќе од 220 проекти со хумана димензија. После оваа работилница, ќе има уште една работилница на која што ќе присуствуваат овие ученици, на која што, ако оваа работилница ќе добија талатка како да прават проекти, на наредната работилница ќе дојдат, ќе добија талатка како да ги документираат проектите. Вакви активности се спроведуваат во повеќе општини од држава.